Добре дојде во Преспа, од убава поубава. Преточена е во песната „Преспанска убавица“. Препозната е по преспанското јаболко. Посетена е од голем број на гости и видни личности. Но за жал, поделена е на три држави. Исто оро се играло, исти песни се пееле, иста прикаска на децата им се кажувало. Но не и иста судбина се имало. На едните „преку езеро не гледајте“ му велеа, а другите од пенџере ги слушаа. „Не зборвајте на тој јазик, оти јазици ќе сечиме.“ Третите, Александар, си уживаа во благодетите и изобилството на македонската историја, литература, култура и идентитет. Го негуваа, го изучуваа, го развиваа, за ние денес да можеме да се поздравуваме, да се прегрнуваме, историјата на Македонија да си ја раскажуваме. Ах, Преспа, зошто си вака намултена? Зошто си замислена? Зошто на рацете имаш зарешки? Кој ти го сторе тоа? Искажи се. Ех, чеда мој. Пред многу години кај мене дојдоја некои џелат касапи. На друг јазик зборуваа. Тие ми ги врзаа и рацете и нозете. Затоа имам зарешки на раце и на нозе. После тоа тие џелат касапи над мене фрлеа бомби, молотови, за да ме уништат, да ме сотрат, да не постојам. Но јас го слушав плачот на мајките и децата, кога ги бркаа од своите домови и дворови. Тука покрај мене врвеа. Ги гледав како мајките влажните пелени на децата од крошната на голо месо ги сушеа. Одеа и назад гледаа. Тешки крвави солзи ронеа за болката што му ја нанесоа. На Јадрано ги однесоа. Со бродој низ Европа ги распрчкаа. А косата зошто ти е избушена? Зошто ти е крената? Чеда мој, во последно време некои од моите сака јазикот да ми го сечат. Сршта да ми ја променат, од тефтерите да ме избришат. Кои беа тие, што беа тие, не знам. Не, убавице, не си ставај брчки на твоето убаво лице. Тука е родот и породот твој. Да те брани, да те штити. Тие што сака јазикот да ти го сечат, сршта да ти ја променат, од тефтерите да те избришат, верувај дека еден ден ќе бидат казнати пред олтарот на вистината. Цело време ќе шетат со наведнати глави, не ќе можат да одат нити на свадби, венчавки и крштевки. А родот твој и породот, иако се распрчкани низ Европа, Канада, Америка, тие те посакува да бидиш цела и неповредена. Ево, во последно време, од светското големо јаболко, Ѓорѓија на Јане со писмо во етеро на вистината се јави, повикувајќи се: „Дајте да ја одбраниме Преспа од силеџи, измамници, предавници.“ Си појде во најубавата антрополошка лабораторија да си провери крв и срш. „Вие, господине, му рекоа, потекнувате од еден голем манастир на Балканот, кој што се вика Македонија. И твоите ангели чувари се јавија, како предводници на сите ангели, во атаро на црквата Свети Арангел и Михаил во селото Пустец, со македонско знаме, целио род и пород твој на исто оро се фатија, иста македонска песна пееја, на иста софра седеја. Затоа, убавици, ако Македонија е бисер на Балканот, Преспа е икона на Македонија. Ако Македонија е црква на Европа, Преспа е олтаро на Македонија. Затоа, убавице, измазни ја твојата убава коса од самовила, облечи ја белата промена со платно избелено на Билјанини охридски извори, и ти на веки векови ќе останиш македонска преспанска убавица.